15! Ристо, чек сега ја те питам, ти ми рече да бркаме ваа работа, мене не ми е јасно, дека сега кај тебе се јави ваа желба за образование волку да го завршиш факултетот после 30 години? Шо е работа? Да те уценуе некој, да те вика че те земам ако завршиш факултет. Море, Цаци, многу те гледам чуден, разбираш. Ти колку време сме другари, јас ти? 30 години другари ли сме, разбираш? И поиќе. Значи, нашето другарство има нагорна линија 30 години, разбираш. Па тоа ме чуди мене. Па, ти шо те чуди, нели ме гледаш од само најзрелите години сега, разбираш? За шо? За шо? За да дам најголем придонес на нашата заедница, бе, Цаци, разбираш. И шо сега, ти ќе завршуваш факултет, допрва ќе студираш правник, па адвокат, шо, судија, нешто? Каков правник, бе, море, ти знаеш што сум јас преку 40 години. Знаеш што ти имам право се кандидирам за претседател, нели? Знам. Е, па ако ме предложи некој да се кандидирам за претседател, како без факултет, разбираш, да го брукам човеко? Тачно. Е, тачно. Срамота е. Треба да ја брукам фамилијата, треба да го брукам комшилако, треба да го брукам градо, а најмногу ќе ми биде криво за човекот што ме предложил за претседател, разбираш? Не е згодно. Не е згодно, разбираш? Слушај, сега вие што ќе дојде? Која е таа, разбираш? Вие, значи, стан наоѓа одма. Значи, ти гарантирам. Вие што ќе дојде сега агентот што ти е, што го ангажираме. Ама да не те изненада, он ќе ти предлага карпуш, за нему му е специјалност му е карпуш. Шо пак карпуш, разбираш? Па тоа карпуш го стане до денеска, нема, него у енциклопедија требаше да го има, разбираш? Ама знаеш како испадна во енциклопедијата? Да. Ево. Добар ден, добар ден, како, здраво. Здраво, здраво. Миле, Ристо. Вие сте тој што баравте стат сега да ви дајдам некој убав за малиот, така? Да, не, за малиот. Јас тражам, разбираш. А, ти ба, си порастал, разбираш, апсолвент си, ја па би сте за некое до. Ако немаш, за да се учи така, така? Така, значи, многу е битно тераса да има, нему му е. Не, за тераса, тераса ќе се најде, него јас сакам само да ви предложам, пошто вака, мислам дека најубаво да бараме у општина Карпош. Тоа, па општина Карпош има, дечко, најубава инфраструктура. Тука имаш и школи, и градинки, и пошта има, све, улиците се убави, мислам, урбана средина за тебе, вака, за Се додека ќе чекаме, баш му вика, гледам, па да, па да. Па еве, видите, видите, на пример, од тука, од нашава тераса, многу убаво се гледа, али сега ќе идеме и ќе ви покажам. Он добро е и ради континуитет, он, па, ти, Ристо, нели у Карпош живееше? А, па, јас живеех у Карпош, ама ова нема врска со Карпош, јас кога живеех, бе, разбираш. Повелете, ве молам, има. Ајде, значи, најубаво, само идете, идете напред, господине. Најбитно е со тераса. Тераса, со тераса, со Слушај, сега ти не се пали толку. Ќе му спуштиме цената и за ова за базенот, ако ти рече има базен, рече му не ми треба мене базен, јас ќе го насипам. Ево. Ајде, бе, бола, покасно со клиенти. Извините, гледаш, ме бараат се, па све за Карпош се интересираат. Е, како што може да видите, гледате, зеленило сегде, да, да. Видовте цело опште, како што може да видите, гледате, улиците, тротоарите, тоа све се нови, све се реновирани, паркинг места. Па ти гледаш, вакви мини плоштадчиња на секој пет згради има. Абе, добро, дечко, вие сега разбираш, јас гледам оти тоа, направено, гледа се, правиле луѓето тука тротоари, гледам улица, ама нема ни еден споменик, разбираш. Е, па сега Абе, нема сега споменик, нема, разбираш, са. Нум да не разбереш погрешно, значи, не цел се да ти се минеме цента ни, ама што е право, право, нема ни еден споменик. Бе, шо се, ја не ги продавам, стој, ја ви кажувам за да сака, ако сака малиот да заврши, е, одете понатаму, ајде, дојдете да ви покажам. Види, тоа си атракција барем. Абе, атракција. Нема споменик ни од човек, ни од животно, разбираш. Е, играчка, Карпош. Чек малку, те питам јас нешто. Извини овака, ти некој дилетант да не си, разбираш? Господине, да што ти личам ја? Зашто? Море, јас тука имам живеано пред 20 години и тава у Карпош беех на стан, многу добро се сеќавам, разбираш. Тава нема врска со Карпош, бе. Ти знаеш Карпош како изгледаше пред 20 години, бе? Абе, остај ти тоа. Направиле, правиле тука, не знам, направиле ова, направиле тоа, нека да е Карпош. Општина се развива, ти го памтиш пред 20 години, па ова мисли на своите граѓани, не е тоа да бачи кашаљ, бе, овдека се расте, се мисли да луѓето. Па ти гледаш ли како е тоа? Види, види како е чисто, канти за отпадоци има секаде, жардињери со цвеќе си видел негде вака? Па не си видел ја, па види ова зеленило, гледаш тука, вакви игралишта за има, на секои пет згради има по едно игралиште. Не можам јас тука, јас доаѓам сам, бе, јас сум апсолвент, бе, тука да доаѓам да ми бамка тука под џамот со топки, разбираш ли, на мене. Чекај, бе, ти, па не се. Добро што дојде, господине, седи. Добро, што е во многу големо било Карпош, може да го доводиш. Е, па голема, има и автобуси се. Чекај, се, до кај дојдоме сега, чекај. Значи, нему му е најбитно, значи, за исто најбитно тераса да има, бар 2 квадрата. Молим те, мора да има. Па тераса да има, ја му кажем за општината, он ми вика дилетанти тука ми се. Па добро, зошто ви е тераса? Што тераса па тоа? Види сега, тераса. Има тераси, има и има. Дечко, сега ти не разбираш, јас доаѓам сега да одрадовиш да не мркнам фрижидер тука. Сега е сезона на испити, почнува зимата. Да не го носам фрижидерот на терасата, ќе си турам се што ми треба. Мора брзо да заврши, разбираш? Јас до 1 мај мора да сум дипломиран, чекат ме луѓето таму, разбираш? А вака на терасата си стави од една страна туршијата, од друга страна пинџурци нареде. Разбираш? Видите, дечки, ја да не ви кажам, општинава е, мислам, локум. Па ти да видиш навечер како е ова, со канделабри, тоа све осветлено, улиците светло, нема потреба никој дечко да те допрати. Контејнери ставиле ние порано. Сега се текнувале ти ѓубре, дек сакаме фрламе околу зградата, бе, тоа нешто личи. Никој не го собираш по 5-6 дена, нешто ако си заборавиш, си го најдеш после. Дечки, ја вака како што ве слушам, вие не сте за оваа општина, овдека живеат нормални граѓани, бе. Па вие што би, ако сакате така, одете тамо негде, па нешто не да се вреѓаме сега, разбираш? Па не да се вреѓаме, ако сакате стан да ви дајдам овде, ја ви кажам што е најболе сега, де тука да ви се, ако неќете, па нема, еве, други ме барат доступ, ја ќе најдам. Ја сакам вие да бидете во склоп со Што ти е тебе, ти што се запали толку сега? Па со цивилизирано. Па најбитно е тераса да има сега, кој што ти рекол? Тераса ќе, па добра, ба де вака би викал дилетант, ја сакам да најдобро. Јас фино те питах да не си дилетант, јас не ти кажах дилетант, разбираш. Еве, еве, ме барат. А ја би има би други клиенти се интересира. Најди му со тераса, јас нему ќе му средам тоа маслинките од една страна, чачкалиците, да не се маче многу, да има време да учи. Значи тераса да има, молим те. Ќе има, ќе има. У оваа општина ќе ви дајдам ако. Ама за тука и онде, за тука, значи, инсистираме, значи. Ало? К15!